Наутот е богат извор на растителни протеини и влакна, што го прави идеален додаток за летните салати. Нутриционистите потенцираат дека, благодарение на комбинацијата од протеини и влакна, го регулира варењето, создава чувство на долготрајна ситост и помага во слабеењето, посебно при собирање на салото околу стомакот. Покрај тоа, наутот е богат со витамини и минерали како манган, железо, цинк, селен, фолна киселина и витамин B6. Овие нутритиенти го поддржуваат здравјето на коските, кардиоваскуларниот систем, детоксикацијата на организмот и имаат антиканцергени својства. Бидејќи ги содржи речиси сите есенцијални аминокиселини, наутот е подобар извор на протеини од многу други мешунки. Кога ја правите летната салата, едноставна и богата комбинација е: конзерва наут, спанаќ, авокадо, краставица, шери домати, маслиново масло и сок од лимон. Овој рецепт е лесен за подготовка, освежителен и ви обезбедува хранлив баланс меѓу протеини, здрави масти и влакна, идеален за топлите летни денови. Иако салатите се здрави, нутриционистите предупредуваат дека не е препорачливо да се консумираат големи количини навечер, бидејќи суровата храна може да биде потешка за варење и да го наруши сонот. Затоа уживајте во наутот и свежиот зеленчук претежно предпладне и попладне, а вечерниот оброк подобро насочете го кон полесни прилози како овошје или јогурт. Рецепт за сладолед торта од комбиниран лесен бисквит со богата, кремаста смеса, совршена за освежување во топлите летни денови. Во основата е бисквит подготвен од белки, шеќер и брашно, кој по печењето треба да се излади, создавајќи нежна крошка која ја апсорбира кремата. Кремата се состои од две варијанти, ванила и чоколадо, кои се прават од млеко, шеќер, ченкарен скроб и јајца. Кога кремите ќе се згуснат и ќе се изладат, се комбинираат со маргарин за богата текстура. Оваа техника создава вкус кој потсетува на вистински сладолед, и тоа без сложена машина. За собирање на тортата, бисквитот се сечи на два дела, се навлажнува со топло млеко, а потоа се реди, прво слој со ванила крема, потоа чоколадна. Тортата се остава преку ноќ во фрижидер, а пред сервирање најдобро е кратко да се замрзне, за да добие вистинска сладолед текстура. Овој десерт е класичен избор за летни прослави, едноставен, но ефектен. Одлично балансира помеѓу бисквит и крем и нуди свеж и слаток крај на секој оброк. Пробајте го и уживајте во освежувачката сладолед торта што секогаш ги освежува топлите денови.